Разговарам со Драган Тилев, долгогодишен државен советник за европски прашања. Господин Тилев, добро вечер, добре дојдовте во Дневникот на СИТО. Добро вечер, благодарам на поканата. Информација која што попладнево ја сподели Европската комисија во однос на именувањето на советник за помирување и нормализација на Западен Балкан. Како ви изгледа оваа идеја? Мислам дека ваква идеја имаше и претходно, имаше и такви посредници во комуникацијата или диалогот помеѓу земјите на Западен Балкан, иако беше фокусот на Србија и Косово, но мандатот и тогаш беше целиот Западен Балкан. Не гледам никаква штета од именување на луѓе кои ќе бидат фокусирани на прашањата кои што се уште отворени во нашиот регион, особено Западниот Балкан, или подолу јужниот дел од Западниот Балкан, бидејќи таму релативно се концентрирани и проблемите. И познавајќи го господинот Маковец и од претходно, мислам дека со неговото искуство тој може да придонесе може да направи нешто туку и со комуникацијата. Видете, таквите советници, специјални пратеници, советници и така натаму, тие се да ги пренесуваат пораките во двете насоки со желба или да се помогне, но и со висока доза на разбирање, бидејќи реков Маковец веќе подолго време работи не само во нашиот регион, во кабинетот на господјата Кос, претходно беше во ЕАС, во службата за надворешни политики во Европската комисија, така да го има тој, ја има таа мрежа, да речеме, на комуникација и внатре во институциите на Европската унија, меѓутоа и во регионот. Мислам дека тие што се бават со процес на проширување по извесен период на време, сите го знаат кој е. Да, еве гледаме и дел од она што го прочитав, искусен дипломат, особено во овој регион, веројатно ги познава добро работите. Може ли тој да биде искористен во односите Скопје-Софија? Очекувате дека би се случило такво нешто? Видете, тоа е веќе малку по-суптилна тема, по-суптилен агол. Велам, тој има мандат да посредува, да комуницира, да пренесува пораки од Брисел до земите во регионот и од тука назад. Меѓутоа да не заборавиме, тој е службеник на институциите на Европската унија, а Бугарија како членка во Европската унија се разбира дека има свое влијание во функционирањето на институциите на Европската унија. Така ве разбирам. Господин Тилев, изминатиот период сме сведоци на, ајде да речеме, секој месец доаѓа некоја нова идеја или така наречено non-paper од различни европски земји. Прво беше Германија сама, па Германија и Франција. Сега гледаме група пријатели на Западен Балкан кои што испратија нова идеја. Како гледате вие на овие non-paperi со идеи за процесот на проширување? Прво, за самите документи, non-paper, или тоа се неформални документи, тие се стандардна, нормална, регуларна, секојдневна процедура во комуникацијата помеѓу земјите членки, поединечно или групирани во зависност од нивните интереси. Нормално е дека пред сите политички состаноци, пред политичките дебати да се случат, се опипуваат температурата, пулсот на одредени идеи, на одредени позиции. Се пласираат тие позиции со, велам, една земја или група на земји и тие се обидуваат да го прошират кругот на поддржувачи на тој non-paper или на таа позиција која што ја пласираат за било која тема, во случајов е за иднината на процесот на проширување, и како таков го пласираат и на телата на Советот на Европската унија, бидејќи Советот на Европската унија ги дискутира во длабочина, во вертикала сите тие прашања. Тоа е околу самите non-paper или самите документи. Зошто тие се случуваат во последниот период, особено во последниве 2-3 месеца, да речеме, бидејќи како што вие наведовте, има една мала инфлација, што би се рекло, ако гледа некој одстрана на такви non-paperi, но тоа не е инфлација, пак велам, тоа е стандардна, нормална, регуларна процедура, кога не одите со официјални документи, туку одите со неформална позиција, која што ја тестирате прво во некоја помала група, а потоа и во самите тела на Советот на Европската унија, за да знаете дали вашата идеја може да помине или не. Ако направиме една мала генеза, ако ми дозволите само во неколку реченици, практично комисијата лансираше во март 2024 година комуникација, тоа е веќе официјален документ на комисијата, нејзина анализа
за тоа кои реформи треба да се направат во рамките на Европската Унија, вклучително тука говориме за секторските политики, за начинот на одлучување, говориме за финансирањето, какво финансирање, од кои извори ќе се користи за да може новите земји членки да се примат и како ќе функционира управувањето или, со други зборови, како ќе функционираат институциите во услови на 27 плюс 6 или плюс 8 или плюс повеќе од 8, значи или 30 плюс 35 плюс 6 земји од Западниот Балкан, 2 земји се Украина и Молдавија, можеби Исланд, па можеби во некоја следна фаза или во некоја форма и Турција. Значи, тој документ е официјалниот документ и беше лансиран во март 2024 година. Бајаги време поминало од тогаш, тој циркулира во институциите и помеѓу земјите членки, Европската комисија ги прибира повратно сите информации, позиции по однос на предлозите. Значи, ова да го разбереме како реакција на тој предлог на Европската комисија. Така е, со тоа што Европската комисија имаше обврска да го објави извештајот, компилацијата на сите тие инпути во еден оформен документ, издржан, аргументиран документ, за тоа како комисијата смета дека треба понатаму да се одвива процесот на реформите внатре во Европската Унија, меѓутоа и во самиот процес, како процесот на проширување може да еволуира, во која насока да се движи. Европската комисија требаше да го објави, велам, затоа што комесарката Кос во неколку наврати го најави објавувањето. За жал, го најави во октомври лани, го најави во ноември, го најави во декември, го најави во март оваа година, меѓутоа не се случи. И тука веќе беше јасно дека постои дивергенција во позициите на земјите членки и дека не може да се најде еден заеднички именител или некоја стартна позиција, која што ќе представува основа за политичка дебата. Што се случува? Токму од тоа моментот кога почувствуваат државите дека работите се уште не се издиференцирани, не се уште дефинирани, тие почнаа да лиферуваат вакви non-paperi. Имаше еден non-paper од една група Австрија и неколку други држави околу нејзе, тоа беше можеби првиот non-paper, кој што non-paper, неформален документ, кој што беше претежно врзан за економскиот дел на интеграција, на единствениот пазар. Ако ми дозволите, некако од она што го гледаме како јавност, генерално се добива впечаток дека се насочени предлозите во однос на правата кои што би ги имале во иднина новите членки на Европската Унија. Ако не грешам, сепак вие ќе го имате вашиот став. Предлогот на Мерц и Макрон кој што дава некакви ограничени или постепена интеграција на новите членки со ограничени права и без глас учество во институциите на Европската Унија, за разлика од оној последен кој што доаѓа од групата 7 земји пријатели на Западен Балкан, кој што вели дека е потребна целосна интеграција со право на глас. Дали тоа е проблемот во Европската Унија, договорот какви права би имале новите членки? Меѓу другото, и тоа е една од темите. Јас веќе ги наведов неколку од тие секторски политики, финансирање, институционална структура, како ќе се управува. Едноставно, тие се тие крупните теми и тука мора да бидеме многу јасни и сосема, мислам, и за гледачите и воопшто на сите да ни биде јасно дека не би рекол слонот во стаклената куќа е Украина, заради тоа што Украина е огромна држава, има огромни барања, има огромни потреби и таа е таа која што ќе ги повлече, абсорбира средствата кои што ќе се пласираат понатаму за проширувањето. Парите се многу важни во делот на проширувањето. Ако се навратам наназад на она што почнав да го говорам, прво тргна тој non-paper од една група земји кој беше за внатрешниот пазар. Претежно, затоа што тоа беа земји од околу Австрија, Унгарија и така натаму земји кои што имаат свој економски интереси во нашиот регион и сакаат да си кажат ние во овој дел, во тој дел само, сметаме дека такви треба да бидат решенијата. Потоа се појави писмото на канцеларот Мерц, кое што е малку, мене ми беше малку почудно, бидејќи тоа отстапува од неформалната комуникација, односно неформалните документи. Тоа беше официјално писмо од една земја членка, упатено до
председателот на Европскиот совет господинот Кошта со барање и до Ван дер Лејен, меѓутоа со барање председателката на Европската комисија со барање да се стави на дневен ред, односно да се разгледа. Писмото јасно беше фокусирано на Украина. Бидејќи 90% од писмото се говори за Украина, во еден помалку, јас кога го читам такви документи со децении наназад, имаше една доза на аларм. Дозата на аларм ја читам во една реченица, бидејќи тој на Украина и нудеше, односно предлагаше, се разбира, тој не може сам да нуди, но предлагаше да Украина добие веднаш статус на така наречена асоцијативна членка. Во самиот договорот за основање на Европската Унија, во правна смисла такво нешто не постои, меѓутоа тој и денеска имаше неколку изјави една изјава во таа насока. Јасно е дека таму каде што постои волја, има политичка волја, ќе се најде и правна формулација за да може да се излезе од тоа решение, и тој веќе нудеше да има Украина и член на комисијата, да има членови во Европскиот парламент, и мојата предпоставка е, тоа не пишува во писмото, меѓутоа предпоставка, ако вие имате комесар, ако имате член на судот за човекови, на Европскиот суд за правда, ако имате членови на Европскиот парламент, тоа значи дека една цела институционална структура, многу вработени во институциите на Европската Унија, би требало да дојдат од Украина. Западен Балкан беше спомнат патем и дека за Западниот Балкан ќе се бара решение, но алармот беше во неговата ургентност. Тој бараше тоа веднаш да се разговара и тој бараше веднаш да се најде решение за Украина, бидејќи потенцираше процесот на ратификација на пристапниот договор. Поприлично долгорочен, односно тој трае 3 години, можеби малку и повеќе, во некои случаи, во овој случај можеби ќе беше и повеќе. И тој сакаше што побрзо да се затворат преговорите, да им се даде пристап на Украина внатре, за да може Украина на некој начин да се затвори во рамките на институциите на Европската Унија. Не може да станат членки на НАТО, меѓутоа да станат членки на Европската Унија, и при тоа да се пресретне многу битен елемент, затоа и беше ургентноста, и тој во една реченица тоа го пишува, ратификацијата на пристапниот договор, мислејќи на Франција. Бидејќи во Франција следната година се изборите, доколку се случат одредени прекршувања, не велам дека Франција ќе излезе од Европската Унија, таа има многу интереси за да остане во Европската Унија, но никој не може да гарантира во која насока ќе се движи политиката на Франција. Не преюдицирам ниту резултати од изборите. И како би поминало таков пристапен договор? Притиснато беше црвеното копче од господинот Мерц, потоа во тивот беше француско-германскиот, кој што се предлог, non-paper, кој што се однесуваше за Западен Балкан и Молдавија, за да се покријат овие држави кои што останаа во тој пакет 6+2. Ако Украина има посебно решение, тогаш овие држави сите во еден пакет, со тоа што таму, без да навлегувам во многу детали, беше даден сигнал, можност да се партиципира во институциите, но само на неформални состаноци на Европскиот совет или на Советот на Европската Унија. Ќе потсетам дека Советот на Европската Унија има 10 конфигурации. Тоа значи на сите тие состаноци. На состаноци на Европската комисија, на состаноци на Европскиот парламент. Но фокусот беше само за земјите од Западен Балкан кои веќе привршуваат со пристапните преговори или веќе имаат затворено, привремено затворено одредени кластери или поглавја. Што не значи и за Македонија. Што ние не би можеле во овој момент да го исползуваме како некоја предност. И последните два non-paper или тие неформални документи беа токму за она што вие го загатнавте, го започнавте, а за кое што сум пишувал и сум говорил подоста овие последниве неколку месеци, тоа е новиот модел на пристапни договори. Тука е фокусот на новиот модел на пристапни договори. Значи, сите преговори завршуваат со пристапен договор. Стандардниот пристапен договор е врзан со стандардната и постојната рамка, односно договорот за основање на Европската Унија, што значи полноправно членство со сите права
Кога ќе го подпишете договорот, значи ги завршувате пристапните договори, го подпишувате договорот, пристапниот договор, според сегашната процедура, тој се ратификува, но во тој период, додека се ратификува, вие можете, се вика acceding country или пристапна земја, можете да седите на сите состаноци и веќе почнувате да влегувате во институциите со ваши службеници, кои треба низ таа on the job или на работа обука, да бидат подготвени штом ратификацијата заврши и вие се стекнете со право на полноправна членка, веднаш да можете да функционирате во рамките на сите институции на Европската Унија. Тие два последни non-paper, вклучително и овој од вчера, ако не се лажам, последниот, каде што и Хрватска и некои други држави. За вчера Неурактив беше објавен како документ, меѓутоа тоа е идеја. Тоа се битно и кои држави се, бидејќи тоа се држави кои имаат релативно скоро свежо искуство или пак држави кои имаат одредени специфични интереси, како Грција, на пример. И тоа се држави, 7 држави, кои што предпоставувам дека ќе привлечат кон себе уште една група, меѓутоа начинот на кој пристапуваат, кој за нас е, морам да признам, позитивен, јас кога читав документот, реков, еве, некој разбира точно што се нашите болки и кои се нашите стравови. Сепак, после денешните изјави на канцеларот Мерц, негдека ќе се бара средината помеѓу оние држави кои бараат одредени отстапки, да немате право на глас, да немате пристап до сите политики, да имате одложено дејство на во користењето на финансиските средства или на кохезионата политика, наспрам оваа група последната, предводена од Хрватска, Австрија, Грција и Словачка и неколку други, кои што велат не смее да има нови пречки, мора да биде крајната цел полноправно членство, не смее да има отстапување од договорот за основање на Европската Унија по однос на основните постулати на членството во Европската Унија, која е практично и мотивот зашто сите ние влегуваме во тој процес и преговараме, но вметнува, исто како и во други претходни неформални non-paper или неформални документи, внетнува елементи во пристапните договори, во новиот модел на пристапни договори, кој патем почнува со Црна Гора, и ќе биде модел за сите други држави. Потоа, но tailor-made или специјално дизајниран за секоја држава посебно. Не еден модел, one size fits all, или една мерка сите, една големина на сите им одговара, не, туку ќе биде за секоја држава посебно, со фокус на safeguard measures, тоа се на заштитни мерки, на transitional periods, тоа се транзицијски периоди во примената, на мониторинг механизми, кои што ќе бидат не само по вертикално продолбочени, туку ќе бидат и временски продолжени, ќе се таргетираат секторски политики кои што претходно не биле таргет на ваквите сейфгард, на заштитните мерки или на транзицијските периоди. Тука е и кохезионата политика, тука е и земјоделската разбирам, политика. но колку ние може да размислуваме за ова е нешто што не очекува во една следна фаза. Слушаме како еврокомесарот вели дека се работи под радарот, председателката потврди дека има дипломатски активности, вие секако сте запознаени како функционираат тие дипломатски активности. Може ли ние воопшто да размислуваме за нешто без реализација на уставни измени? Видите, постојат две патеки, едно е онаа чиста патека, значи правите уставни измени и продолжувате понатаму, отварате фундаменталско кластерот на фундаменти, продолжувате да ги отварате другите кластери. Чисто да напоменам дека ние за кластерот фундаменти имаме одредници за отварање на тој кластер на фундаменти. Тоа се патоказот за владење на право, акцијскиот план за заштита на правата на малцинствата под 20% и патоказот за реформа на јавна администрација. Тоа се одредниците за отварање. Значи, за сите други кластери, од вториот до шестиот, ние немаме забележано од страна на Европската комисија одредници за отварање или теоретски, ние би можеле многу брзо да ги отвориме тие кластери. Но, се враќам назад на точката на уставните измени. Уставните измени
така како што се прифатени во протоколот 2, пренесени во заклучоците, пренесени во преговарачката рамка, се камен околу вратот, кој што не требаше и не смеевме да си го наместиме, затоа што тоа вие со кого и да разговарате надвор, тие велат, па вие прифативте. И тоа веќе е еден многу силен аргумент. Но ние бараме, и јас сум убеден дека и нашето моментално лидерство бара и понатаму низ под радарот и низ сите други канали кои што се возможни, бараме решение, односно тип на гаранции кои што ќе спречат во натамошниот период да бидат употребени или злоупотребени прашањата од идентитетски карактер и билатерализација на пристапните преговори. Тоа би било, се разбира, неприфатливо за нас, иако кога велиме гаранции и кога ќе ја слушнеме комесарката Кос, гаранции не може никој да ви даде. Јас ја разбирам, цел живот работам во тој процес. Многу од луѓето кои што дискутираат на темата и лидерите наши разбираат дека ние не зборуваме за некакви гаранции, да некој ни гарантира членство или да ни гарантира дека во делот на животна средина ќе ни прогледаат низ прсти или во внатрешниот пазар или во транспортот или во било кој друг сектор. Ние само бараме исти правила, исти пристап, како и за сите други кандидати кои преговараат и ќе преговараат, да не се случи мешање на идентитетски прашања во процесот на пристапни преговори. Да, ве разбирам, мислам дека некако е појасна ситуацијата и со реформите внатре во Брисел, но и она што е обврска за нас. Тилев, ви благодарам многу за гостување. Благодарам и вам.